Ако државата го финансира образованието и после ти заминуваат најдобрите, тогаш ти со кои луѓе го градиш општеството? Парадоксот е голем што во оваа држава 30 години млади луѓе ги водат институциите, млади луѓе се на највисоките позиции како лидери. Јас имам впечаток дека ние не дебатираме суштински на тие теми, не работиме. Изгубени се работните навики, изгубена е дисциплината во институциите, кај што треба да се разговара на овие теми, да се нудат решенија, да се мотивираат луѓето, да се прашаат младите луѓе: кај си ти за 3 години, 4 од денес, после ова што го правиш тука? Кај се гледаш ти во некој мал бизнис во својата локална, како ќе придонесеш кон општеството? Но за да го прашаш тоа, ти прво треба да имаш во себе искреност дека тоа стварно и ќе му го дадеш како можност. Да му дадеме можност, ние не даваме можности на младите луѓе, не го слушаме нивниот глас.